По тридневен молк Брисел ги смирува страстите. Не планирал во регионов да гради масовен центар за мигранти, но имали концепт како да го скроти бранот бегалци кои се трупаат во Грција, Македонија и Србија. Насилствата кои избија вчера на грчкиот остров Кос се само аларм дека состојбата станува неодржлива и за властите и за мигрантите кои уште на првата дестинација во Европа сваќаат дека се далеку од ветената земја за која сонувале. I can't see we are in Europe. I see we are in third world countries. No toilets, no water. People have been waiting for more than 10 days. What can I say? Is this Europe? If this is Europe, we're going back to Syria. I don't have money, please. Help me. I want to go. I don't want to stay in Greek. I want to go in Europa. А патот до Европа вообичаено води преку Македонија и Србија. Прашани зошто не ја одбираат рутата преку Бугарија и Романија, мигрантите велат, Софија и Букурешт не се толку пријателски расположени, а и Дунав е преголем за да се преплива. Во неизвестни води плива и Србија, која соочена со унгарската ограда повикува на политика на солидарност и поделба на товарот бегалци. Одреден одговорност мора и прузати и Грчка и Македонија, која не може само да пропушта избеглице, и Европска унија наравно у том на концу мора преузети одговорност за луѓе. Свака врста пребацивања одговорности само на еден регион или на една земја заправо не може ни на кој начин донети било какво побршање ситуација. Патот кон Европа преку Средоземното море и натаму останува поле на смртта за мигрантите. Најмалку 50 мина вчера се удавија на брегот на Либија на пат кон италијанското крајбрежје.